Добро вечер, Македонија. Добро вечер, почитувани гледачи на Канал 5. Се вклучуваме директно од киното Милениум. Имам чест да бидам дел од една гламурозна и убава вечер каде што ќе се испише една нова приказна на македонскиот филм. Добро вечер и од мене. Некако ми се чини дека баш со нетрпение се очекуваше оваа скопска премиера. Имаш ли ти такво чувство? Имам чувство, морам да признам, не гледам многу филмови, кој знае колку нели секој ден, меѓутоа кога се работи за македонски филмови, секогаш сум возбуден, па макар и кога не сум дел од самата премиера, тоа морам да го признаам, Емилија. А вечерва се подготвувавме веќе можеби еден месец, ние како Канал 5 и тимот на трето полувреме за ова што се случува во киното Милениум и се надевам дека ќе ги оправдаме вашите очекувања и она што сакате да го видите следниве 40 на минути. Јас сега ќе те напуштам, морам да одам во другиот дел од црвениот килим. Оди провери како е на теренот. Ќе ме пуштиш, така? Да, повели. Додека Ване оди да провери каква е атмосферата таму и ве можам да забележам дека многу новинарски екипи веќе се присутни, чекаат да зачекорат звездите по црвениот килим. Ване? И еве сме ние од црвениот килим, тука надвор пред киното Милениум, односно во другиот дел од она што се случува токму во градскиот трговски центар во Скопје. Пред малку ја видовте публиката, ги видовте колегите од другите телевизии кои што се во исчекување на звездите кои што треба да продефилираат по оваа патека каде што ќе поминам и јас вечерва. Гледате многу луѓе, гледате многу народ, имаме луѓе од јавниот живот на државата, од јавната фела, имаме бизнисмени, политичари и се разбира сите оние кои што се љубители на убавиот филм. Веќе кажав, Македонија денеска ја пишува новата филмска приказна. Емилија ви кажа нешто на самиот почеток околу филмот, јас само ќе додадам дека од многуте испреплетени приказни тука, чекајте дечки, нема да ми се брзате многу, од многуте приказни тука е и приказната за еврејката Ребека која што живее со млад фудбалер од клубот Македонија и при тоа тука имаме борба меѓу доброто и злото, но за тоа малку подоцна. Имам дел од актерската екипа која што веќе почна да дефилира на црвениот килим, некако многу брзо ми дојдовте дечки. Добро вечер за вас. Па добро вечер, најпрво да ги поздравам сите присутни што се пред малите екрани. Мора да признаеме дека сме многу нестрпливи, затоа веројатно и продефилиравме онака како што кажавте многу брзо. Среќни сме поради овој настан, воедно и благодарни за укажаната шанса, доверба и се она што се случуваше околу филмот 2,5 месеци спремањето и останатото снимање на самата сцена. Вие бевте дел од фудбалскиот клуб Македонија, нешто клуб околу кој што се врти целата приказна. Прочитав дека Сашко Коцев, кој што беше дел од клубот, имал малку проблеми во текот на снимањето, дека се повредил неколку пати. Ви беше ли тешко да глумите фудбалери, затоа што не е се само до трчањето, треба да имате кондиција и така натаму и така натаму. Видете, Сашко дека се повредил, тоа беа многу напорно, значи трениравме 2 месеца, многу долго не сме биле ние спортски активни, затоа имаше и повреди, не само Сашко, сите се повредувавме. Или пак, а што се однес... дека ова ви е веќе второ гледање на филм? Не, ова сепак не е прво гледање на филмот премиера и подготвени сме колку што може да се биде подготвени. Иако сме актери со толкаво искуство, никогаш не сме спремни за да се видиме сами себе на големото платно. Предходно зирнавте некој од парчињата од вашите фудбалски мајстори на теренот? Па да, имавме прилика да го видиме материјалот што сите имаа прилика да го видат, што се појави на YouTube како тизер за филмов, како најава, и тоа е единственото нешто што го видовме, така да прилично сме возбудени за вечерашната премиера, затоа што и за нас е прв пат да видиме што сработивме минатата година, точно последна година, па и да се израдуваме на тоа што го сработивме лани. Од филмот Трето полувреме, имате некои последици или пак нешто
онака што ви се допадна, што го задржавте после тој бурен период на тренинзи, бидејќи требаше на теренот да изгледате профи, нели немате? Да, продолживме со тренинги, се наоѓаме од време на време и знаеме да изиграме некоја утакмица. Секој се жали на понекоја повреда која што го подсетува на дел од снимањата, меѓутоа сите имаме само позитивни впечатоци за тоа снимање. Да, добро, далеку сме ние се од таа форма што имавме лани. Говори за себе, јас сум топ. Да, добро, пошто работевме по една програма професионална, нели, таа што е за втора професионална лига во фудбал. Имавме доста напорни тренинзи, супер беше тој период. Сега така рекреативно знаеме да се собереме еднаш неделно и да си одиграме екипата од филмот. Благодарам, уживајте. Фала многу. Ване, се селиме кај тебе? Во секој момент очекуваме според протоколот да пристигнат батлерот, поштарот, папаси, господја Ребека, или Владо Јовановски, Петар Арсовски и господјата Бедија Беговска. Би требало во секој момент да се придвижат кон црвениот килим, но ако не се сега тука, најверојатно за брзо време ќе пристигнат. Во меѓувреме можеме да погледнеме кој друг доаѓа. Или пак да се префрлиме кај колегата Ване, доколкото има некој соговорник на црвениот килим. Добро вечер. Одиме понатаму од другиот дел од отвореното студио од нашиот Ред Карпет со останатиот дел на екипата. Добре не дојдовте во киното Милениум на скопската премиера. И вие добро ни дојдовте. Помалку и ние сме домакини. Така, кажете ми, во Битола ја погледнавте ли премиерата на браќа Манаки? За жал не, јас не бев зафатен, така да сега ќе ми биде прво видување на филмот. Исто јас прв пат ќе го гледам филмот, затоа и возбудата е голема. Но спокоен сум затоа што сум сигурен дека Дарко и овој пат има направено добар филм. Јас ќе ви посакам да ве надвладеат емоциите, да се чувствувате убаво, да погледнете што сте изработили и да ги поканиме заедно со вас гледачите следниве денови да дојдат да го погледнат овој нов македонски производ кој што веќе кажав неколку пати, сигурен сум дека ќе остави белег во македонскиот филм долго. Јас исто така сум сигурен по многу нешта, прво затоа што ова сценарио е едно од подобрите кои сум ги читал. Холивудски направено, занатски. Од една страна, значи јас морам да соопштам на сите оние што ќе го гледат филмот, играм една мала улога, но говорам еден јазик, се вика ладино јазик. Тој јазик, за жал, го говорат повеќе мина во филмот, за разлика од колку во животот. Тој јазик го говорат во Македонија само две личности, ако не се лажам. И тоа е за мене голема чест. Повелете, ви благодарам многу што не удостоивте, што не почестивте, повелете да зачекорите по црвениот килим. Се префрламе кај колешката Емилија. Јановски, кажете ми дали редовно следите филмови, дали редовно одите во кино или пак... Еве сме, сега сме ние. Добро вечер, уште еднаш господин Јановски. Кажете ми дали редовно одите во кино, дали треба некој добар или некој македонски филм да се случи за да ве седне на оние столчиња? Па вака, согласно можностите и времето што можам да го одвојам, јас сакам да гледам филмови дали дома пред домашно кино или вака при кино Милениум. Јас сум љубител на филмови, но секако е многу значено и со задоволство сакам да го погледам домашниот филм кој што нашиот режисер ќе го направи и мислам дека домашното производство сепак е многу позначено од како другото. Благодарам и посакувам да уште на премиера. Се надевам и убеден сум во тоа дека ќе биде добра филмов и со оглед на тоа дека има и реакции, јас сакам
да видам што све уметнички е направено во овој филм. Благодарам уште еднаш. А тука околу нас се и оние кои што претходно ги најавивме, господјата Бедија Беговска и господинот Петар Арсовски. Добро вечер. Како сте? Возбудени за уште една премиера? Да не паднат Многу што да прашам кога станува збор за вашиот лик, не ива само накусо. Што беше она што првично ве спои со господјата Мета Коен? Женското во неја, женскиот принцип, нели, мајчинството, борбата на жената низ целиот свој живот и како социјален субјект и како едно интимно суштество самата со себе сите војни што ги води. Многу интересен лик. Имавте улогата на поштарот Папас во трето полувреме. Какви вести сакате да носите? Аз сакам да носам убави вести, се разбира. А како што знаете, и во филмот и носам убави вести. Дури и сум превозбуден, заборавам да се избришам од берберницата, па мислам дека и во филмот останав небричен до крај. После таа убава вест за победата во филмот. Оние кои што ќе дојдат овде вечерва на премиерата ќе го видат сето ваше мајсторство на филмското платно. Сега е лесно пред домашна публика, на домашен терен. Сигурно 3-0. Јас само би сакала една јавна благодарност на целата филмска екипа со која што работевме, но особено на двете господи шминкерки, кои многу ми помогнаа да влезам во тој мој лик, токму поради шминката. Благодарам многу. Господја Нана и господја Јоланда. Сакувам уживање на. И благодарам. Колегата Ване би требало да е на почетокот на црвениот килим, бидејќи јас сум на крајот, некаде на почетокот со нови соговорници. Добро вечер, ќе кажам тука надвор од црвениот килим на мојата колешка од утринската програма на Канал 5 Здраво Македонија. Милена, како си? Ване, одлично. Супер, ти како си? Супер сум јас, начекавме тука на премиерата од трето полувреме. Меѓутоа во меѓувреме само ќе му посакаме добро вечер на премиерот на Република Македонија, господинот Никола Груевски, на премиера. Да, на премиера, точно. Што очекувате од филмот? Го имате ли погледнато досега? Не, очекувам да биде интересен филм. Така, да не ве задржуваме многу, ќе ви посакаме убава вечер. Ви благодарам што не удостоивте со мала и кратка изјава. Само да видиме како ќе помине политичкиот врв на Република Македонија. Тука пред црвениот тепих, па ќе продолжиме ние со муабетите. Ще бъде отстранено нашите нови граници. Огън! Хубавите парижанки да почнат ова сезона. Alle werden gegen euch sein. Starkes Team, Schiedsrichter, Vertreter der Regierung und der Behörden. Aus dem ganzen Fußball ist plötzlich viel mehr geworden als nur ein Spiel. Ете, добро вечер уште еднаш на уште една моја колешка од Канал 5 со која што започнува филмот. Тука сме со Милена. Моравме малку да го прекинеме разговорот поради тоа што треба да видиме како зачекорија по црвениот тепих политичкиот врв на нашата земја. Здраво и за Љубица Јанеска. Здраво, добро вечер. Бубе, со тебе започнува филмот, со тебе се отвара филмот. Како ти презентираш вести, како се најде во целата оваа приказна? Па немаше што да се најдам, тоа ми е професионална деформација и немав што многу да глумам или да се снаоѓам никако поинаку. Едноставно Дарко е одличен режисер, одличен човек кој што прима идеи, секакви сугестии, така што воопшто не беше лесно, работата беше за многу кратко време завршена. Така, Милена, кои се твоите очекувања од тоа што вечерва ќе го погледнеш во киното? Па со оглед на тоа дека знам дека на филмов работа одлични актери и после дека мерат одлични луѓе кои се познаваат работата, очекувам да биде навистина убава. Верувам дека ќе биде така, но ќе коментираме по завршувањето на филмот, но како и секој македонски филм досега, верувам дека ќе биде ремек дела. Ајде зачекорете по црвениот тепих да видиме како нашите колешки ќе се движат кон салата, повелете, тоа ќе го регистрираат и нашите камери.
Ете сме тука, програма во живо, сепак мора да се снајдеме малку, ќе ни извинат гледачите, но мислам дека одлично пренесуваме полека она што се случува тука. Многу добар. Филмот е веќе готов, ова е втора премиера. Да ги прашаме луѓето кои што работеа на него, како сте задоволни од тоа што го видовте досега во Битола, како излезе сето тоа склопено во едно? Ајде, во секој случај возбудливо. Од продуцентски аспект овој филм е многу комплексен и тежок да се направи. Македонија ретко прави вакви филмови. Мислам дека е направен во манир кој ќе заслужува внимание со таков квалитет кој ќе го возбуди не само македонското гледачко тело, него би многу пошироко. Ја типувам на овој филм дека ќе си има едно свое големо место во македонската и европската култура како филмско дело. Македонски кандидат за Оскар исто така, што е од многу големо значење. Што коментираат вашите колеги од надвор, кои што слушнале за филмот, кои што виделе дел од сцените на филмот? Па до сегашното искуство наше со Оскарите е така поприлично. Имаме учествувано веќе во 3 екипи кои што имаат добиен Оскар и се надеваме дека и овој пат ќе ни се оствари желбата прв пат да бидеме со македонски филм на Оскар. Пристапно. Ке го погледнете филмот внатре, па потоа ве очекуваме со впечатоци. Задоволство ни е после толку напорна работа е ваков момент да го погледнеме свечано и филмот. Повелете за чекорите по црвениот килим. Одеме понатаму со другата група. Така да живеевме многу сложно. Сите за еден за сите беа. Нарочито имавме ние вака комшилук, ќе отвориме вратите и сите комши ќе се собереме, едно, 2-3 фамилии. Масите од крај до крај. Кој знае да свира на виолина, кој на гитара, кој да пее. Имавме Шомер Хачаир, Пехелет Плаван, имаше млади се собираме, па концерти даваат, позориште ќе даваат. Господјата да и дадам предност. И воедно и тоа сакав да ве прашам, вие како гостимократ трето полувреме, чини дека бевте сместени во една приказна, многу со повеќето. Хитлер дојде однесе. Како се чувствувате во тој некој момент како функционира? Па веќе со години ми е познат, да речам, тој машки. Меѓутоа се запознававме. Имат добри комши, никој не ме каже. Добро, интересно е. Забавно. Беше една магична нитка што ја врза целата во едно и направи трето полувреме да биде успешно. Заедно со Неверојатно, ние го гледавме филмот пред да го снимиме. Гарите дојдоа. Ја и Дарко, да. Имавме идеја, беше, значи, разговараме како ќе направиме филмот, ние по втор пат. Каков е вашиот впечаток? Што се мене тиче као монтажера, искуство предивно, многу смо заедно учили и научили и надам се да ќе да биде прием добар, така да фантастично искуство. Благодарам, посакувам уште многу успешни проекти. Благодарам. Благодарам. Добро вечер и зад звездите на вечерта. Се надевам дека ќе не угостите со една мала изјава пред да влезете на премиерата. Катерина, Сашко, Смилјана, добро вечер. Добро ви вечер. Добро вечер. Добро вечер. Кажете ми како се чувствувате, втор пат сте на црвениот килим по повод премиерата на вашиот филм. Какво е чувството во Скопје вечерва, Катерина? Немам толку трема како што има во Битола. Се чувствувам магично, волшебно како и филмот. Сашко? Па мене многу ми треба оваа втора проекција затоа што во Битола прв пат го гледав филмот и едва чекам да почне проекцијата вечерва за да вистински изгледам еден филм, а не како во Битола каде што другите сцени ги гледав на мотање и ги гледав само моите сцени. И затоа филмот ми изгледаше како да трае 54 минути. Твоја прва улога во филм, доколку не се лажам, но коментарите на оние кои што го погледнаа досега се доста позитивни, на изненадување на публиката. Се надевам дека и до тебе допреа тие коментирања. Кажи ми, беше ли тешко? Слушнав во интервјуто за Екстра ексклузив како кажа дека требало долго време додека малку те научат, меѓутоа веднаш брзо си научила, така? Не беше воопшто тешко, но беше сосема нешто ново за мене.
но брзо мислам дека го совладав со помош на Сашко, со помош на Верица, на Дарко и се разбира со целиот тим на трето полувреме. Сашко, каква колешка е? Одлична колешка, морам тука да признам. И за крај само имам едно прашање и до вас. Во Битола го погледнавте филмот. Да, да. Како се задоволни од тоа што го сработија Сашко и Катарина? Па како може? Супер. Не смееме да кажеме ништо лошо, така? Па така е, нели? Значи, шега на страна, ви честитам за филмот, имав прилика да го погледнам, сега нема многу да ве задржувам, ќе ве оставам да зачекорите под црвениот тепих, убава премиера. Благодарам. Фала ви, живеете ви. Повелете. Добро вечер. Еве до мене е главната зверка на настана. Само момент. Малку е гужва, ама ќе се снајдем. Добро вечер уште еднаш. Добро вечер. Направен честитки за приновата. Честитки уште еднаш за извонредноста и за успешно реализираниот проект. Сега да се движавте по црвениот килим во Кодак театарот во Лос Анџелес и да ви поставя прашање каков би бил вашиот одговор ако бидете повикани за да примите Оскар. Што ќе ми кажете? Знаете, Оскаровскиот нема режисер кој се надпреварува за Оскар, а да нема однапред подготвен говор. Тоа и ако дека нема лаже. Постои едно суеверие во светот на филмот дека тој Оскар тој говор го кажуваш само оној момент кога држи статуетката во раце. Така да ќе се стрпиме малку. Што ќе се случува во четвртото полувреме? Еве по крајот на третово, какви се плановите? Нешто кое Во четвртото полувреме на овој филм ќе се случува многу, уште подраматични моменти. Пред само неколку часа добивме потврда од Hollywood Foreign Press Association, тоа е она тело кое ги делегира филмите за Златен глобус. Добивме потврда дека филмот ќе има своја проекција пред нивното стручно жири идниот четврток. Тоа секако ни значи многу. Затоа што е многу тешко да се дојде воопшто до селекцијата за Златен глобус, а потоа уследуваат и проекции за Американската филмска академија веќе во текот на месец октомври. Тоа е една голема трка и четвртото полувреме ќе трае неколку месеци. Благодарам, само уште еднаш сакам да ве прашам вас, тешко ли беше да се живее со Дарко во тој период за време на снимањето? Па повеќе би рекла возбудливо и непредвидливо отколку тешко. Да. Уште многу успешни проекти. И само да додадам уште нешто во нејзино име, што се срами да го каже, ми се има закането до напролет или Бебе или Оскар. Јас избрав Бебе, пошто тоа неко полесно, за Оскаров ќе видиме. Јас тука од оваа страна со Роберт. Мала гужва се направи вечерва тука во киното, меѓутоа се надевам дека ќе ни извинат гледачите. Многу луѓе на премиерата, Роберт. Се интересува? Да, голем интерес од тоа, многу ме радува. Филмот е правен за публика, така да јас секогаш се радувам кога гледам публика во голем број. Вие како продуцент на овој голем филмски мега хит, можеби клише прашање, но морам да го поставам. Како сте задоволен? Едно е кога се снима, друго е кога ќе се види на филмското платно. Па првичните реакции на фестивалот во Манаки и она што публиката го гледаше во изминативе денови овде во киното Милениум се навистина прекрасни. Јас сум презадоволен од тоа како испадна трето полувреме. Мислам дека кога тргнавме да го правиме, не го замислувавме дека ќе испадне толку многу добар, искрено. Сопругата, така? Како, дали вие го имате да погледнато филмот во Битола? Дали го гледа? Да, секако. И многу ми се допадна. Јас сум веројатно најголемиот навивач на филмот. Погледна ли тоа што тато го работеше? Може ли да ни каже? Да. Љубител си на филмови? Да. Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Као тато. Како тато, успешен продуцент. Браво! Јас сакам само твојот тато да го прашам уште нешто. Го прашам и вашиот колега Дарко Митровски, ќе ме прашам и вас. Сега да чекоревте по црвен килим во Кодак театарот во Лос Анџелес да ме прашаше некој за говорот. Само малку кон камера да го видат гледачите. Да ме прашаше некој за говорот кога би ве повикале на сцена да примите Оскар, како би изгледало тоа? Би излегле со ливче? Не, ќе си го научив на памет, сигурно. Говорот мене ми е спремен, само што останува уште да не номинираат и после да го освоиме Оскарот. Другиот дел ми е спремен. Јас се надевам дека ќе успеете, дека сите ќе успееме во тоа. Фала и на вас, фала за поддршката. Ете сега така имам тука Гораст, дали ќе може, те немавме тебе.
Го немавме уште едниот фудбалер на клубот Македонија. Чекај, има малку да се Според симнеме тебе доле. не може, како? Повели во средина, ете тука да бидам повисок, повели со поглед кон камера, ако можеш. Да не вртам грб одиш. Како беше да се биде фудбалер? Прекрасно. Играш ли фудбал надвор од... Не. Јас мразам фудбал. Појма немам од фудбал, само знам што е офсайд. Дури не ти се ни роди желба потоа некако? Не, видиш, чудна работа, не. Се утепав од играње тогаш, 2-3 месеци игравме секој ден буквално. Ама ете, сега ме фати криза дома кога игравме многу добро со Хрватска игравме, мислам што некој игравме Данска нешто. И леле како ми дојде една желба да одам да уплатам ливче, ама ете среќа не уплатив, пошто изгубивме. Иначе односно не решаме. Добро, те пуштаме на премиера, повели внатре, се надевам дека ќе си поминете убаво. Се надевам дека и на вас ќе се допадне филмот. Да, сега ќе влеземе да го гледаме и тука некаде полека би требало да се одјавуваме. Малку се случи на вистина хаос, имаше многу луѓе, меѓутоа сигурен сум дека ќе не извините за малите пречки, како на пример ова. Никако Сега ќе има многу луѓе. Извини, се надевам дека нема да ни забележат. Нема да ни забележат, сепак ова е нели црвен тепих, видовме кој се продефилира тука. Иако не беше според протокол, нели убаво е што зедовме изјава од премиерот на Република Македонија, на кратко да видиме нели од политичкиот врв што мислат за трето полувреме. Сите се веќе тука. Исто така морам да искоментирам дека прилично добро можеше да забележи кој го испочитувал дрес кодот, како што спомнавме, јас и ти го испочитувавме дрес кодот. За јас да го испочитувам мојот дрес код за овој црвен килим ми помогна модната куќа Елена Лука. А мене ми помогна луѓето од Бици и Ани, ке се заблагодарам на нив и тоа што беа исто така дел од нас. За крај, сакам уште еднаш да ви заблагодарам што бевте дел од Канал 5. Да се извинам малку ако имавме некои проблеми, така имаше многу луѓе стварно тука во киното, но се надевам дека ви пренесовме се она што требаше да видите. Изминатиот еден месец, кажав и во најавата, напорно работевме на нешто да ви подготвиме со што ќе го завршиме овој спектакл вечерва. Ние како Канал 5 и трето полувреме како цела екипа. Успеавме да снимиме интервјуа со поголемиот дел од екипата на овој филм, бидејќи навистина станува збор за голема екипа, па и би требало тоа да биде една навистина голема емисија доколку ги снимавме сите. Сите тие раскажаа по нешто за процесот на самото снимање, за дружбата на време на снимањето, за проблемите, за среќата, за болката, за сето она што се случувало помеѓу почетокот и крајот на трето полувреме. Тука се одјавуваме од киното Милениум. Проекцијата на премиерата може да започне, а вие кои што сте пред малите екрани, може да видите што ви подготвивме. Ева, јас сакам да бидам кавалер, ти мене не ме гледаш. Влегуваме и ние на Не филм, забележав, се а вие останете извинувам. со Канал 5. Имајте убава вечер. Пријатно. Македонија. А тоа е свето име, бе, мамето ваше!